Здраво на сите, јас сум Палович Кристијан, инструктор по 3DS Max во Autodesk Македонија. Денеска ќе изучуваме алатка Pro Boolean од Compound Objects. За разлика од Boolean, што го кажавме во минатиот туторијал, Pro Boolean алатка работи со повише објекти. Значи, Boolean работеше само со два објекта, Operand A, Operand B, а Pro Boolean работи со повише објекти. Значи, кликам на големиот бокс, идам на место Standard Primitives во Compound Objects и избирам тука Pro Boolean алатка. И сега идам на Start Picking. Кликам на првата сфера, кликам на втората сфера, кликам на третата сфера. Ако отидам сега у Modify, имам листа на објектите кои што се искористени во оваа операција. Значи сфера 1, сфера 2, сфера 3. Интересен факт е тука што, например, оваа сфера 001, знаеме дека е оваа, доколку не ми се свига како испаднала, или ако не е на добро место, можам да идам со Remove Extract Selected. Идам на Remove со Extract Selected и ми ја вади сферата надвор, значи као да не сум направил пробулен. Ке вратам, значи ке вратам сферата. Ке идам пак, нели, на го кликам боксот, идам во Modify, на Pro Boolean Start Picking и пак кликам на сферата. Уште една добра работа е што Pro Boolean може да комбинира операциите. Значи, Subtraction кажавме минатиот пат дека е, нели, сечење и имаме исто и Union. И сега, например, можеме да направиме вака. Сфера, например, оваа сфера да биде Subtraction, па оваа у средина да биде Unija, со тоа што, значи, одбираме во самата листа која сфера сакам да ми е Unija, кликам горе во параметрите на Unija и едноставно идам само на Change Operation. И така можеме да комбинираме операциите во самиот Pro Boolean.